Французскиот репрезентативец и член на Ювентус Пол Погба сигурно ќе го облече дресот на Манчестер Юнайтед во новата сезона, пренесуваат повеќе медиуми во Италија и Англија. Според најавите, англискиот премиер лигаш успеал да го убеди Ювентус да го продаде еден од најдобрите играчи. Италијанскиот првак постојано одбиваше да се откаже од услугата на французинот, но сепак парите биле пресудниот фактор за реализација на преселбата. Манчестер Юнайтед имаше неколку понуди кои италијанскиот првак ги одбиваше. Сепак на крајот најверојатно е дека старата дама се согласила за трансфер вреден 105 милиони фунти, односно околу 126 милиони евра. Ако тоа се случи, Пол Погба дефинитивно ќе биде најскапиот играч во историјата на фудбалот.